Градскиот парк во Виница од денеска е поубаво место за дружење, односно поставен е мозаик инсталација, проект кој финансиски е поддржан од швајцарската амбасада преку Здружението Македонија Welcome Center. Мозаик инсталацијата, проектот го реализираа уметниците Александра Димитрова и Марија Мицова Гацова во соработка со ученици од општина Виница. Заедно јас, мозаичар Александра Димитрова, со мојата колешка Марија Мицова Гацова и со млади таленти од виничкиот крај, успеавме, односно денес се гледа еден резултат да направиме, односно да го оплемениме целиот овој убав простор кој го дал природата и кој ние, нели, сите треба да го одржуваме и да го чуваме. Задоволство и чест ми беше да соработувам со Здружението Macedonia Welcome Center и да дадам свој придонес како уметник, како сликар, како мозаичар. Денеска на завршниот дел од проектот присуствуваа и амбасадорката Сибил Зутер Техада и претседателката на Здружението Македонија Welcome, кои порачаа до сите граѓани на Виница да го негуваат и чуваат ова убаво катче. So I'm very happy to be here today. Се радувам што сум денеска тука на завршувањето на овој проект со мозаик инсталација во Виница. Благодарност до градоначалникот и до општината и до тимот од проектот што го реализира овој проект. Се радувам што успеавме да го реализираме овој проект како дел од културната програма на амбасадата на Швајцарија. Знаеме дека мозаикот е традиционален уметнички израз за вашата земја, така што навистина ме радува што успеавме да го реализираме овој проект. Of culture, of your culture. Веќе повеќе години го работи мозаикот како културна традиција и современо живеење и се радувам дека оваа година во Виница ја организиравме оваа мозаик инсталација, благодарение на соработка со општината, поддршката од швајцарската амбасада, и ме радува што ова мозаик инсталација која е направена од крш плочки, значи ние успеавме од кршот да направиме уметничко дело. На денешниот настан присуствуваше и градоначалникот Ивица Димитров, кој исто така порача да се зачува автентичноста на ова мало катче во градскиот парк во општина Виница. Со учениците од основните и средните училишта во нашата општина дадоа еден убав концепт на мозаик од културата и традицијата споено на едно место, кое што токму во белите доброви на нашиот град, тоест во градскиот парк, во местото наречено Круг, кај што сите добро ние го познаваме, ја оплеменија и дадоа една убава слика од уметноста и традицијата која што Виница ја има и која што понатаму ќе продолжи да ја негува.